Сум се сложил за предвремени парламентарни избори, па на тие предвремени парламентарни избори сум се откажал од идејата. Еве и да е така, а не е така. Тоа е лага. Но еве и да е така. Апсолутен победник беше ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата на локалните избори. 56 градоначалници в градот Скопје. Значи, уште појака позиција од пред локалните избори. 58 пратеници во парламентот, јас би рекол и повеќе од 60. Не, во дадени случаеви се гледа дека можеме да мобилизираме и двотретинско мнозинство. Во услови кога предноста наша во однос на опозицијата е по некои анкети 2,8 према некои 3 спрема 1. Во услови кога имаме тотален распад на моралот, тотален распад на политиките во рамките на опозицијата. Ако гледаме политички, и ако гледаме од оптиката на ВМРО-ДПМНЕ, и што е наш интерес? Наш интерес е да има предвремени избори. Зошто би се откажал? Напротив, јас би стимулирал, ако тоа сум го кажал, и ако гледам од оптиката на интерес на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Но луѓето што ме знаат, знаат дека ветувањата прво и основно и зборот ми значат многу и си ги држам секогаш. А второ, мислам дека во оваа нова екосредина за него, како политички лидер и како политичка личност, излегуваат на површина и неговите лични слабости. А една од тие лични слабости е да создава илузија и често пати да работи фантазијата. Претпоставувам дека таков бил моментот кога кажал дека јас сум се сложил, па сум се откажал.